Јас сум Жарко Стојановски, коосновач на Светот на Биви. Светот на Биви е брзорастечки сеопфатен бренд од Македонија, со 360 пристап, односно димензиониран да биде присутен дигитално и физички. Идејата настана кон крајот на 2017 година, каде воведовме заштитен лик наменет за новооснованиот портал за деца и родители деца.мк. Решивме да го оживееме, го нарековме Биби. Дамичо го нацрта ликот, а Слаѓана Вујошевиќ го позајми гласот. Во изработка на сценариото ни помогна Билјана Црвенковска, а во анимацискиот процес Гоце Цветановски. Така настана и првата анимација, Азбуката на Биби. Подоцна се придружија и Сашко Коцев, Никола Ристановски, Сашка Димитровска, со позајмување на нивните гласови и на крајот маестро Ангел Ќосев за аудиопродукција. Главната вредност која ја нудиме е едукација на забавен начин, односно преку цртани филмови и производи. Како дел од внатрешното опкружување, главниот фокус се става на тимската работа, кохезија, односно имагинација, елиминација на стресот, бидејќи како што вели нашиот арт директор Дамичо: „Дечки, правиме цртани филмови, полабаво.“ Во надворешното опкружување, потрошувачите и соработниците се на прво место. Во моментов, во Светот на Биви работат 90 лица, од кои 50 се целосно ангажирани. Може да се каже дека сме единствена компанија за продукција на анимација во регионот која во моментов се финансира само од продажба на своите производи. На почетокот бевме застапени само со онлайн продажба. Немавме физичко присуство на пазарот. Со помош на надворешни компании и доставувачи вршевме испорака на производите, а често пати и сами ја вршевме доставата. Со зголемување на обемот на работа, го формиравме и првиот тим за продажба. Целиот процес е автоматски и интегриран со надворешните доставувачи. Во иднина се стремиме да го примениме омниканал процесот, односно интеграција на онлайн оператива и оперативата на самите физички продавници. Сакаме да се потпреме на вредноста на физичките продавници. На пример, правење на онлайн нарачки, а подигнување на производите од физичките продавници. Иднината на нашиот бизнис ја гледаме во развојот на многу други иновативни производи и услуги, создавање на нови локални и регионални партнерства и идејата за експанзија на глобален пазар. Моментално работиме на проширување на брендот и на шведски пазар. На новите е-трговци им порачуваме да бидат максимално присутни во онлайн продажбата и да станат верификуван е-трговец во Асоцијација за електронска трговија на Македонија, бидејќи на тој начин ќе придонесеме за зголемување на вербата кон електронската трговија и онлайн купувањето. Биби, океј беше? О, па се разбира! Јеј!